Самоков, во срцето на поречието во македонскиот Амазон. Ден петок. Полека малиот плоштад се полни со луѓе. Доаѓаат од сите страни на горно порече, но не доаѓаат со празни раци. Напротив, се истовараат компири, граф, јаболки, суви пиперки, костени, препек сливова, оцет од диво јаболко, мед. А, да, тука се и питите, зелниците и претуреното. Не е шега. Во Самоков прв фестивал на домашна и здрава храна. Идеја за почит. Организаторите со трема и нетрпение како ли ке помине фестивалот. Ќе го биде бе, зошто да не го биде. Музиката секогаш го крева расположението. Нервозата полека исчезнува. Поречкиот хроничар е неодминливо тука. Раскажува за Амазонот и најавува. Добре ни дојдовте на манифестацијата Поречки фармер 2019, единствена од ваков вид. Добре ни дојдовте во срцето на поречието селото Самоков.